Со заедничка трпеза на љубовта пред црквата Свети Архангел Михаил во село Драмче денес се одржа голем народен собор по повод верскиот празник Собор на Свети Архангел Михаил. Како и многу години наназад, така и оваа голем број на гости, како од самото село, така и од регионот на Пијанец, се собраа на службата во чест на овој светец, представник на ангелите. Но овој општонароден собир години наред карактеристичен е настапот на фолклорната група Копачка со изведба на најголемиот пијанечки бренд Орото Копачка. Покрај нив учество зедоа и други фолклорни групи од регионот, меѓу кои фолклористи од Куманови и од Центарот за култура Никола Јонко Вапцаров. Инаку празникот Свети Архангел Михаил меѓу народот попознат како Арангел или Арангеловден и меѓу поголемите есенски празници што нашиот народ ги празнува со домашни служби и слави. Црквата го определила овој ден за празник во чест на сите ангели, а најмногу на Свети Арангел Михаил, кого го смета за водач на сите небесни сили. Покрај во црквата Свети Архангел Михаил во село Драмче, света божествена литургија во чест на овој светец се служеше и во сите други православни храмови, меѓу кои во храмот Пресвета Богородица во Делчево.